Општина Аеродром издаде одобрение за доградба и надградба на општинското основно училиште Гоце Делчев во Горно Лисиче и со овој проект веќе е аплицирано на вториот јавен повик од владата за финансиска поддршка на општините за реализација на инфраструктурни проекти. Градоначалникот Дејан Митевски го потпиша одобрението со кое најстарото училиште во Аеродром за прв пат од своето постоење ќе добие проширување на капацитетите за над 100 ученици. Доградбата и надградбата опфаќаат 300 квадратни метри нова површина на постојното источно крило од училиштето, при што покрај трите нови училници и нова канцеларија ќе бидат изведени нова кровна конструкција, а внатрешна и надворешна столарија, нови подови, нова термичка фасада, целосно нова опрема како и нови електрични, водоводни, термотехнички и противпожарни инсталации, велат од општината. Во Централното училиште во Горно Лисиче учат околу 500 ученици, додека во подрачното училиште на основното општинско училиште Гоце Делчев, што се наоѓа во Долно Лисиче, настава посетуваат речиси 200 деца. Општина Аеродром е фокусирана на проширување на капацитетите и на подобрување на условите, како во училиштата, така и во детските градинки. Периодов интензивно се работи на капиталните проекти за доградба и надградба на основното училиште Блаже Конески во Мичурин, како и на доградба и надградба на објектот Изворче во Стар Аеродром, во рамките на градинката Срничка, порачаа надлежните. Општина Кисела Вода воведува финансиска поддршка во висина од 10.000 денари, наменета за сите матуранти од генерацијата 2025 година, кои ќе се запишат или веќе се запишале на обука за теоретски и практичен дел во некоја од лиценцираните автошколи, почнувајќи од 1 јануари 2025 година. Ваквата информација на социјалните мрежи ја сподели градоначалникот Орце Ѓорѓиевски. Обезбедувањето возачка дозвола представува значаен чекор кон поголема самостојност, мобилност и конкурентност на младите на пазарот на трудот. Преку оваа мерка Кисела Вода не само што ја олеснува финансиската тежина врз нивните семејства, туку и потикнува безбедно и законско учество во сообраќајот. За да ја искористат оваа можност, младите треба да бидат жители на Кисела Вода, да приложат потврда дека следат последна година од своето средно образование. Јавниот повик ќе трае се до исцрпување на предвидените средства во општинскиот буџет, кои изнесуваат 4 милиони денари, истакна Ѓорѓиевски. Градоначалникот посочи дека како локална самоуправа постојано работат на мерки што директно им помагаат на младите, а оваа субвенција е еден од начините да се олесни нивниот пат кон возачката дозвола. Започнувајќи од наредниот вторник, 18 март, општина Карпош во соработка со аутосорсинг компанијата Task ХРС им нуди на своите постари жители можност да посетуваат бесплатна обука за дигитална писменост. Станува збор за иницијатива која се реализира преку годишната програма на локалната самоуправа за еднакви можности меѓу жените и мажите, за која општината од својот буџет одвои 600.000 денари, велат од локалната самоуправа. Обуките ќе се одржуваат секој вторник со почеток во 18 часот во просториите на училиштето Јан Амос Коменски. Еден час ќе трае 90 минути по сесија. Предавањата се распоредени во вкупно 12 недели, а заинтересираните граѓани претходно треба да го најават своето присуство на телефонскиот број 071 376 080. Градоначалникот на Центар Горан Герасимовски информира дека општинските служби со механизација вчера ја исчистиле дивата депонија која била лоцирана позади амбасада на Република Грција. Тој потенцира дека чистењето на дивите депонии е приоритет на општина Центар, затоа што тие представуваат закана за здравието на граѓаните и животната средина. Во текот на вчерашниот ден ја исчистивме дивата депонија позади амбасадата на Република Грција. Со камион се подигна отпад од мебел, пластика и картони. Депониите се потенцијален извор на инфекции, загадување и опасност за жителите. Наша обврска е да реагираме брзо и ефикасно. Грижата за чиста и здрава околина мора да остане заедничка одговорност на институциите и граѓаните, изјави Герасимовски. Ова е третата исчистена депонија во последниве неколку месеци. Претходно беа отстранети дивата депонија позади трговскиот центар Буњаковец, докатната гаража и дивата депонија во близина на трговскиот центар Eastgate Mall, која што беше под надлежност на градот Скопје, информираат од општина Центар.
Градоначалникот на општина Илинден Александар Георгиевски изврши увид во градежните работи во изградбата на новиот здравствен дом, каде во завршна фаза се повеќе градежни активности. Со изградба на здравствениот дом на граѓаните ќе им се овозможи широк спектар на здравствени услуги во местото на живење, со што повеќе не ќе мораат да патуваат по 20 на километри за да ги задоволат своите здравствени потреби, информираат од општината. Како што изјави првиот човек на општина Илинден, здравствениот дом се гради по барање на жителите на општината, која е со брзорастечки број на население. Тој додаде дека на ова место се наоѓаше старата амбуланта, изградена пред повеќе од половина век. Новиот здравствен дом зафаќа бруто површина од околу 600 квадратни метри. Се гради на 2 ката, 2 влеза, 2 чекални, 2 шалтери, 4 тоалети и 14 ординации. Во надворешниот дел ќе се обезбеди паркинг простор, како и партерно и хортикултурно уредување, истакнуваат од општина Илинден.